Пред два дена во ИЗО Општа болница Струмица пристигна современ апарат за прв пат за магнетна резонанца. Во изминатиот период од два месеци ние интензивно работевме на опрема и адаптација на инфраструктурата внатре, за да би можел да стигне еден ваков апарат, затоа што е малку покомплексна метода, за разлика, на пример, од компјутерската томографија. И започнавме исто со едукација на радиолошки технолози, значи на персонал кој што ќе работи со оваа метода во Свети Еразмо во Охрид, каде што пред, мислам дека два месеци, пристигна ист ваков апарат за магнетна резонанца. Во наредниот период јас се надевам дека ми претстои еден пократок период, околу еден месец, ќе завршиме со сите дополнителни припреми за инсталација и, се разбира, продолжуваме со доусовршување и едукација на персоналот кој што ќе работи со апаратот за магнетна резонанца. И целта е да, реков, пациентите не патуваат во другите здравствени установи, тука ги добиваат сите оние дијагностички методи и процедури кои што би можеле да ги користат во било каков пристап на терапија и лекување.